Дружба и подсетување на убавите спомени од спортските надпреварувања, на радостите и емоциите од фудбалските надпревари, на големите имиња од фудбалскиот клуб Црвена Ѕвезда. Токму тие големи имиња, ветераните од ФК Црвена Ѕвезда, ги почестија своите фанови во Тетово со своето присуство, остварувајќи средба на која евоцираа спомени и споделија заеднички моменти. Заедно се подсетија на минатото, кога се надпреварувале, навивале, бодреле. Па, фудбалот се разликува од деновите, годините кога играв јас за Црвена Ѕвезда до сега. Многу голем напредок се направи во тактиката, во тактичкиот приступ, сега повеќе играчите трчаат на теренот, меѓутоа ми се чини дека фали малце техника на овој денешен фудбал. Ама се семенува, така и фудбалот се менува. Само Црвена Ѕвезда останува иста, најдобра како и некоја што била. Успесите на фудбалскиот клуб Црвена Ѕвезда се бројни. Ветераните истакнаа дека тие години се едни од најдобрите во нивните кариери. Во главно беа интернационалните надпревари, затоа што во Југославија бевме навистина едни од подобрите тимови. Во секој време и бевме први неколку години поред, така да остана задоволство наше да играме со иностранските фудбалски клубови и тука и правевме добри резултати од време на време, што беше многу важно за нас. И тоа беше еден од најголемите наши успеси, искрено беше. Друго е кога живеам во Белград и друго е кога живеам во Скопје сега. Во секој случај, Црвена Ѕвезда ми остана у срце, што би рекле, и се надевам дека и понатака ќе бидам нивни обожавател, затоа што големо задоволство ми беше да бидам еден од членовите на Црвена Ѕвезда, тогаш кога имавме и можеби најдобрите успеси Црвена Ѕвезда ги имаш. Средбата ја организира од навивачкиот клуб Делие од Тетово, кои со голема чест и задоволство ги пречекаа фудбалските ветерани. Да се биде домаќин на едни такви легенди како што се Караси, Милосавлевиќ, Шестич, Бошко Ѓуровски, Боровница и ред други познати имиња е привилегија и чест. Ние ово го правиме со големи емоции, со чиста љубов према клубот. Тие легенди на Црвена Ѕвезда не задолжиле со своите настапи, со успесите што не ги приредуеле, со големите радости што не ги доживеале со нив. И сега дојде ред еден Кирил Дојчиновски заедно со сите тие имиња познати што ги спомнав да биде наши гости. Нема поголема чест и задоволство да се биде домаќин на едни такви легенди, така да уште сум под емоција и под некои импресии што се осеќам среќно, задоволно. Ја мислам дека гостите одидоа и носат убави впечатоци од оваа наша прекрасна земја. Биле во Охрид, еве на враќање искористивме шанса да бидат наши гости. Ја мислам дека имаше многу добри моменти, добро дружење и пресречни сме сите. Плюс шлак на торта е тоа што Црвена Ѕвезда по 32 пут стана шампион на Србија, бележи големи успеси во Европа, така да очекуваме и кошаркарите да тргнат по тој пат, блиску сме до нова АБА лига, до Евролига и така. Секоја недела, секоја утакмица од Ѕвезда, без разлика дали е фудбал, кошарка, ватерполо, заедно ја гледаме, заедно се радуваме, заедно реагираме онака како што реагираме кога ќе се изгуби, јасно. И ова беше изузетна прилика да се видиме со играчи поранешни од Црвена Ѕвезда, од различни генерации, 60-та генерација, 70-ти генерација, 80-ти генерација, 90-ти години, играчи што секој на свој начин е уткаен у тоа што Црвена Ѕвезда е синоним за еден голем клуб,
клуб полн со легенди, со успешни утакмици, успешни надпревари. Со насмевки на лицето ја завршија својата средба, потенцирајќи уште еднаш дека љубовта кон клубот е се уште жива и силна, како и на самите почетоци.